Ще старт и повтора на основната патека, како на другата трка, кога Дивни Слави успеа да биде най-добра. Ще е кола до Гибралтар. Ламия Ваниева, Азербайджан. Одлично Майя Чирич од Србија. По 200 метри убедливо на првото место. Има личен рекорд 52-53. Майя Чирич од Србија. The best result. 52-53. И убедливо на првата позиција. Майя Чирич, Србија. 53 секунди, 30 стотинки. Неофициално. Unofficial result, 53-30 for the winner, Maja Čirić from Serbia.